Граѓаните кои имаат потреба од движење во шума за тоа ќе треба да извадат дозволи, подсетуваат од национални шуми. Ните поради која побаравме делумна забрана за движење во шумата во овој период е минатогодишните пожари кои се случија на територијата на државата и кои не се запамтени во последните 30 години. Ова представува превентивна мерка и ние сметаме и се надеваме дека можеби ќе спречиме такви пожари. Секој кој сака да се движи во шума може да извади дозвола за движење во нашите подружници, кои ги има во 30 градови во државата и да се движи. На никој не му е забрането, меѓутоа сакаме да имаме евиденција на оние кои влегуваат во шума.